Започнуваме нашата нова емисија Лежерно со, каде што ќе се дружиме со луѓе интересни, луѓе креативни, луѓе кои го живеат својот сон и се успешни во својата професија. Денес дојдовме во посета во една модна работилница на една прекрасна девојка, која што со својата имагинација изработува уникатни дизајни, а тоа е Маријана Богоевска. Маријана, здраво. Како си? Здраво, добро, вие? Добро е, ти благодариме многу на гостопримството. Ви благодарам на посетата. Нема на што. Кажи ни, Маријана, нешто за себе. Која е Маријана, што работи? Јас сум моден дизајнер, скоро 3 години работам професионално, а пред тоа на факултетот на кој студирав. Така, како се случи да влезеш во светот на модата? Од мала, од секогаш сакав да цртам и имав желба да бидам моден дизајнер. Така, така, значи се занимаваш и со сликарство, да, колку што знам, така? Да, модни илустрации со акварел, сликање на платно. Така, така, значи ја имаш и таа љубов кон уметноста, сето тоа е поврзано. Кажи ми, друго што работиш, дизајнираш, шиеш, како дојде до таа идеја, од ништо да направиш нешто, односно од идеја до реализација? Самиот факултет ме научи на како се изработуваат колекции, кој е процесот на изработка до крајниот производ. Така, дали од сликарството ти произлезе желбата за да влезеш во светот на модата, да почнеш да работиш со дизајнерство? Па не. Не? Не. А од каде ја доби таа идеја? Како се роди? Гледав модни ревии, така ми беше многу интересно. Така, така, навистина се интересни креациите кои ги имаш тука во твојата работилница. Во моментов, на што работиш ти? Во моментов спремам нова колекција. Би требало некаде да се промовира во мај, јуни и ќе биде за венчаници. А каде би била промоцијата? Претежно изработувам фотосесии. Фотосесии, така, така. Маријана, зошто сакаш најмногу да изработуваш венчаници? Бидејќи тука во Прилеп најмногу се бара венчаниците, отколку свечаните тоалети. Така, дали Прилепчани ја следат модата? Колку се уникатни или ги следат светските трендови? Претежно ги следат светските трендови, со уникатноста сме уште слаби. Значи, треба да поработиме на уникатноста. Да. Доколку го исклучиме сликањето на модни скици, што друго сакаш да сликаш? Најмногу сакам да сликам пејзажи на платно, со акрилни бои или акварел бои. Така, тоа е одлично. Да. И јас ја сакам многу уметноста. Да. Што би им порачала на младите девојки во нашиот град? Да бидат поуникатни. Така, да не ги следат само светските трендови. Значи да имаат некој свој стил. Да. Девојки, бидете поуникатни. Тоа беше Маријана Богоевска од Прилеп, моден дизајнер и многу успешна и креативна девојка.